загадување, климатска криза, енергетска сиромаштија. Со децени, централизираниот енергетски систем ја засилува нееднаквоста. Може ли овие проблеми да се решат преку регулативата и што презема Европската Унија? Пакетот за чиста енергија за сите европски граѓани е нова регулатива која постави јасни цели за намалување на емисиите од 45% во наредните 10 години и нула емисии на стакленички гасови до 2050 година. Неопходни се подобри политики за поголема синергија помеѓу власта и граѓаните. Гарантираното учество на локалните зеници во новите, обновливи енергетски проекти ќе значи и поголема контрола врз големите компании, а ќе им даде на граѓаните поголема мок на одлучување преку енергетските зеници. Потрошувачите треба да имаат соодветен избор на снабдување со обновливи извори на енергија. Овој концепт е возможен со појасни, попрецизни дефиниции на начинот на управување на енергетските зеници на граѓаните. Затоа неопходно е усогласување со европската регулатива и подобрување на домашното законодавство за енергетика. Политики кои што ќе овозможат демократски енергетски режим. Надминување на сегашниот индустријски и централизиран модел. Истовремено заштита на животната средина и справување со климатските промени. Праведна транзиција за социјалните категории на одржлив начин. Можност за производство и продажба на собствена електрична енергија. Времето истекува да преземеме мерки веднаш. Енергијата во рацете на граѓаните.